Утрински стихови од Библијата. 15 јануари. Да се радуваме на вистината. Не ѝ се радува на неправдата, а ѝ се радува на вистината. Прва Коринтјаните 13:6. Љубовта не се радува на неправда, туку се радува на вистина. Оној чие срце е исполнето со љубов, е исполнет со тага поради грешките и слабостите на другите. Но кога вистината триумфира, кога облакот што го затемнувал добриот углед на некого е отстранет, или кога гревовите ќе бидат признаени и неправдите исправени, тој се радува. Откако преку Духот ги очистивте вашите души со послушност кон вистината, за нелицемерно братолюбие, љубете се истрајно еден друг од чисто срце. Божјата реч, вистината, е каналот преку кој Господ ги открива својот дух и својата сила. Послушноста кон Словото раѓа плод со бараниот квалитет, искрена љубов кон браќата. Таа љубов е родена од небото и води кон возвишени побуди и несебични постапки. Љубовта никогаш не се радува кога другите грешат. Љубовта се радува на добрината. Секогаш е бавна да разобличи, секогаш склона да поверува во најдоброто.